да се биде кандидат за градоначалник на општина Струмица од редовите на најголемата, најорганизирана политичка партија во нашата држава, ВМРО-ДПМНЕ, за мене е голема чест и одговорност. Затоа сите активности во нашата кампања, во време пред изборите, но и за време на кампањата, беа подготвени и реализирани со огромна посветеност. Ве посетивме во местните заедници, дојдовме на вашите работни места и во вашите домови, сѐ со цел да ги слушнеме и заедно да ги определиме нашите заеднички потреби. Од тие средби произлезе нашата изборна програма. Изборната програма во која се содржат преку 100 реални проекти. Реални проекти кои се потреба на граѓаните и заедниците, како во градот, така и во сите населени места. Проекти кои имаат извори на финансирање и рокови за нивна реализација, затоа што не се плашиме од дадените ветувања. Ние ветеното го остваруваме и се отчитуваме за оствареното. За прв пат во овие 20 години на граѓаните на општина Струмица во нашиот отчет им го приложивме сработеното. Реализиравме многу проекти, затоа што за нас ветеното мора да се реализира. Ветените и реализираните проекти се гарант за реализација на нашата програма и проекти кои ние ви ги понудивме на овие локални избори, затоа што општина Струмица заслужува повеќе и подобро. Почитувани сограѓани, ова се локални избори. На локални избори се нудат проекти со кои се решаваат реалните и секојдневни потреби на граѓаните. Градоначалникот и општинскиот совет немаат ингеренции надвор од границите на општината и не решаваат за прашања од државен интерес. Нивна должност е како на граѓаните да им обезбедат инфраструктура, патишта, улици, тротоари и паркови. Градоначалникот и општинскиот совет треба да го посветат своето време и енергија во поттикнување на локалниот економски развој. Градоначалникот и општинскиот совет се грижат за образованието, за спортот и културата и само со посветеност и работа на локалните потреби се оправдува локалната самоуправа. Затоа, да не дозволиме нечии нереални политички амбиции, нечии личен инет за политичка власт на државно ниво, да не стават во залог нас и нашата општина Струмица. Да не дозволиме општина Струмица да стане изолиран остров во цела Југоисточна Македонија. Развојот на општините е посигурен и побрз во соработка со државната власт, со владата и министерствата. И тоа сите го знаеме. Затоа ве повикувам на 24 март, без разлика на политичките определби, без разлика на националната и верска припадност, без разлика на нашите лични убедувања, да излеземе на избори, да излеземе и да гласаме за политичка опција која може да го оствари ветеното. Политичка опција која нуди реални и остварливи проекти, проекти со кои ќе се решаваат нашите граѓанските потреби. Да гласаме за опција која во соработка со Владата на Република Македонија ќе реализира и големи инфраструктурни, енергетски и стопански проекти. Проекти со кои општина Струмица ќе се прероди во вистински економски и културен центар, како во државата, така и во регионот, затоа што Струмица е општина на сите.